Io cacco si sto io osso, mi cacco mo se dire. Kate tralcio. Ko uokri da si samo nesi. A ne on nikom na tre, što da to? Imamo ališta, be. Добро утро, камеро. Значи денеска шо правиме луѓенца мој? Денеска сум у Осло, Норвешка и шетам тука онака на еден ден. Па ќе влогаме да видиме шо има у главниот град на Норвешка. Има некои работи што ги видов на интернет, што сакам да ги видам, ко парламентот, операта, некои такви интересни градби. Ќе отидеме, ќе видиме, ќе посетиме архитектура, ово, оно. Е, например, едно трамвајче вакво има, шо не сум го видел у животот, некој си плаво. Има црвени автобуси, кој да си у Лондон. Црвено, многу е црвено. Види вие како атна црвена, како вака не култура, бе. Како бе не култура, ја Македонија ли тука да ме учам, дека на црвено се чека. А во црвено ќе се смени ли некојаш? Не оди така на црвено, бе, ја ќе чекам. Ви сам ми избега. One eternity later. Ама не се мења маму ја. Таа е ојме на црвено. Ајде. Ако ме сгази некоја кола, ја нисам од авде, јас сум од Джепчиште. Ако ме сгази некоја кола, зашто е сегда црвен? Сите се ме фори црвен. Ове ваму е зелено са. Е, во е зелено. Парам, во е зелено. Ама во е црвен? Ово е црвено. Не можам да поминам. Мини! Глед. Па е црвен. Страшна работа, ва изля, Норвешка не е за странци. Не ги разбирам семафори, бе. Мамо, ти ги разбираш ли семафори, бе? Ви какви град би, бе. Зашто ја граделе вака куќа како Тетрис? Дај фокусирам ја. Ви. Имамо уште интересни градби тук. Имаме уште Тетрис куќи. Ваа зграда е конат долго на парче на Тетрис, буквално, што може да става ел буква, нали, како си каже. Ајде сега чувам да јадам, да најдам уште нешто друго. Многу ми се јаде. Се плаче, значи ако не јадам сега моментов, ја ќе умрам. А ако умрам, ќе нема влог. А ако нема влог, ништо не е интересно. Пред да сменам сцена, да ви покажам шините. Многу шини и пруги и возови и... мар... Ајде, на црвено. Бре, вој број гледаш, ќе збиде зелено за 10 секунди. Да, стои. А не е никој внатре, што да стоам? Не, застана на некој рандом, че ќе не прашуваше некој рандом работи на норвешки, што ја поима не разбирам, близко до шведскиот, ама не е разбирлив. Вика дека е ко македонскиот трпскиот, ама многу подалеку од македонскиот трпскиот. Тука, ајде, гледаш ли? Сите ват на траката за луѓе, ја и мама на траката за точаци. Мене маму од мама викаше точак, ама до овој момент не разбира зашто. Е, имаме тука море и бродови и градови нешто тука, ова се градит. Луѓе се шетаат, деци мали. Влег ви ме у нешто бел, зад мене има много луѓе. Ва, ај запе. Ај запе. Мамо, ва, нека да пее. Еве, тука стои. Да видам дали фаќам, ништо не гледам. Операн. Не бе, надвор кишетаме. Кај си бе, пријателе? Еј, ој шо се вози бе? Јако. Е, не, пешки ќе оди. Еј, види на ама јако, мамо. Брода на друга страна ама јак. Дали е ваа брод или не е брод? А ваа шо е? Едно трно шо е ко триаголник пред тебе. Оно кутичка, не? Да. Гледа дека има алишто лепено на неа. Ту види нагоре какво е. Ко на костурница доиш. Ви колко интересни работи има ту вода. Колку треба да си онова нака малце креативен и да ти биде досадно за да изградиш нешто вакво на сред езеро. Знам ништо шо да правам. Море. Не езеро. Да не е океан. Боку изнеш ја, ја, поемо не. Тошто стале джамови наму. Не е дозволено ни тука да има. Вика, точаци, скейтборди не се дозволени. Патот до кровот е долг и тежок. Ама ние сме по-долги и по-тежки. Сме стасуиле на кровот. Конечно, по 3 минути одење. Одиме 3 минути и 20 секунди веќе. Ова са слепи да читаат ли, Дидов? Или не? Еме го тоа. Брат, че е. Ей, да, бот, иде. Тръгна. Ај, зумирај. Пријате ја. Види вој брод какав. Ова не е брод, ова е бродиште. Чучко брод. Видео како си стои у осо, јака позадина. Позира.
Ajde, ripaj, bangaj se. Ajde, kontent. Na minus jedan. Ajde. Ajmo. Što samo vlezi i izlezem, ja sam pak nešeć. Zašto ga pravi, va? Džinovi ti je struva. Što ja se opera, abe, vrat. Ko? Dokaj. Kaj se? Možda se jednom kafe pijem. To što ima tapi od vino. A? Tapi od vino subirat. Vigo, od 2015-та neko. 2018-та. Da neko je postaro da li ima. Dovo ги снимам тапи, ако тапа да не сум видел живота. Нашата работа тука у Операва е завршена. И идеме на следното место. Влог продолжува, се напивме кафе, се најадовме, ги наполнивме стоматите, наполнивме енергија и одиме на следното место. Као прави шампиони. Е, нема да паднеме, дур не станеме шампиони. Знато му не знам. Сега ние сме кај ова партали, јо ше ги видов ше пријатка. Е мост направен од партали. Од блузи. Шо се веќе партали. Имамо алишта, алишта, алишта. Алишта. Алишта, бе. Тука еден ден ке доам ќе се закачам ја мојата блуза. Види го на тор чеканот. Мини на другата страна. Кога ти минеш, бе? Еко е чудото му да... Ај се, ава тук уши да го разберем и таван ке биде. Ао да, ава втората светска војна. Па ние знаех дека има безфорни. Па се тепа против германците. Ај ти знаеш. Знам, учам историја. Јас сум учено момче, а глава. Глава, толку многу информации, толку многу знаење. Да беше некој друг до сега, ќе ја исечеш. Ви са ато нам убав, е нам му е чршиона, нели? Аш ја ти реков да се четаме низ. Ти ти рече на долната улица. Па на долната, па на... Ќе ме сликаш ли да војда го јавно? Шо нешто, тигр? Најака атракција е воја, брат. Не знам само да... Че зборуваат 20 јазици на едно место. Никој ништо не разбира. Цакам да снимам атракција. Однако иде тигр, но ми лени ме. Лени, ќе го буши на 50. А за забав, му се фана. Да ми се фанеш за забав. Ете го тигрет, ако оставивме оти не можевме да сасаме наред да си сликаме с тигрет. Уче сонце да имаш и колко им беше погоден денов, нема да поема, бе. Ами зами си да бурнеше. Ай са, не към това да го замислам. Зами си сонце да имаше. Айде, трвена пак, ние минаме на трвена. Living dangerous. Ви са чуваме яко. Да видиме, шо можем да правиме по чаршиите на... Посто норвешка. Арно, че тука не може коли да минат. Во е некој наш. Еј, вако куво катедралчо. Ко у Охрид да си само не си. Луѓе, многу луѓе. Од волку многу луѓе мене паника ме фаќа. Оди не можам да сум низ волку луѓе. Абе, кај си и тркмиќе, и кинес. Вие Волт, Субај, имат многу би работи, много ги сакам. Ева вие лево. А вие H&M, и че не ги сакам. Е, зелено фанав, а дали фанав има зелено? Не. За малце. Кај си бе? Абе, чичо, добър ли си? Кога овиш на сред улица и наогеш на ова. Дай бе, насме се за видео, кажи здраво на зловат, на сред улица си, кажи бе. Здраво! Не бе ти, он. Зошто продава Војко пчелка? Пријате јо, да не го сереш медат. Еги, ГГ Манчестер Юнайтед, го стали знамево на сред. Ај за се да стикнеш него, како ја интересно? Го снимав, го фанав. Дали светлина е лоша, кој шо изгледа дека е лоша или после нема би тоа лоша? А, пријатели, мене ми лам. На вој лам много бил. Кога беше песна? Або. Да бе. Мартин бе.
Види го какво е. Леле, леле, си изправи. Види го, види. Далеко какво е. Атракция, опичко мати. Ще ме частиш ли на Rolex, мамо? Диплома, диплома. Стой тук, какво ще? Чекай да го погледам малце. Его, норвежкият парламент. Тука ги гласат законите, дали да го сменят името или не. Айде бе, дойме на парламентът. Не можеш от тому. Е, защо не можем? Я сакам от тука, аз съм македонче за мене. Нисам от давде. Убаво, момче с оттаци от цяло време иста за капа. Ищи от капот, ищи от ранец. И да не сакат ти ме познат, това е кога човек е се заюби нещо. Да не ги фърли. А, ги фърлиш, ме после ще откажем от тебе. Види го пилио како си чила на глава на воинов на конг. Парламентов много гонаме. Но и видео се върти лево десно ако жмига цял време. А дойде мя до него да ме пиши. Да, тенко се върти лево десно да съм тук. Не бе, гледай го страшен видео пушкано. А да бега, може да те убие тук на лице место. Не оди близко да бъде опасене. Че го зумирам от име страх дам по-близко. Да ви додам до него така да направим. Не, страх ме. Мире ме. Айде. Вену шедам. Не, не, не имам, не имам жив тези, как не отдеш. Бегай страшни ми. Така сериозен човек, що гледаш само, що стоиш, що се върти лево десно, со... 10 сати. Со калаш у ръката, не е со той човек жив ти, си играш на него. Не е бога, А много ги имам пичка мата. Ега сега го минем вторият. Кай дай, ке видя тука, ке се появи на моята лева, вашата десна страна. И ке видите како стои ко Клиндур. Ето го, Клиндурът. Клиндурът гледа в моята камера сега. Тие имат право, ако видят някой... Да има някоя приятел, те пукар, не мога мисли два пъти. И утре пак е стой там. Не ли уже тролици изпадна за не? Ви? Следайки путът ти имам уже малце батерия, я тръкна в тяло. Влогам ко не здрав, имам едно... Сега типа материал сигурно, ще трябва после да сецкам, да сецкам. Кувер, работата като ти я взявам още малце. Влегавме у търговски център, некои си го осло. Първо нещо ще огледаме е Мистер Бонс. Запознайте го Мистер Бонс. Ресторан. Кикслан. Това си изгледа продавнито. Clarifying lotion. Twice a day. Това на нашки е два пъти дневно. Пред спиене и после спиене. Мераклиски. И не ти трябва никакъв лоушен. На по-пусте кончо, а? Колко непотребни работи продавате? Е, шминки за видеоичинята, що сакате шминки. Що шминки има тук, не знам, я що ви интересира вас. Ви какви бои имам тук на шминки. Ай, перничини аз любви. Ей, види, има традиционални норвежки носи. Ай, ще дам батерия, ще си видим следна сцена, ако това не биде отдявате. Веке, тръкна и психически, и физически.